За 20% поскапи огревното дрво. Одлуката ја донесе владата на Барање, на јавното предпријатие Национални шуми, од државните складишта. Ако до пред некој ден се купувало огревно дрво за 2900 денари, сега ќе може да се купи по цена од 3500 денари кубик дрво. Директорот на јавното предпријатие Национални шуми Валентин Груевски вели дека поскапувањето е следствено на трошоците кои ги имаат. Дали ќе поскапе дрвото ќе приватните складишта, каде кубик дрво чини 5000 денари. Груевски вели дека цената ја утврдуваат приватниците сами, бидејќи се работи за слободен пазар. Пред некој година владата ја усвои нашата информација и овие два дена, веќе мислам од 30 август некаде, национални шуми производите на национални шуми се за 20% поголеми од оние што беа досега. Тоа значи дека она што сме го продавале како просторен метар заедно со ДДВ за ДАП, кој е најчесто користено дрво за огрев, од 3000 денари, сега ќе кошта 3500 денари. Дел од граѓаните со кои поразговаравме не беа расположени за пред камера, но велат дека секоја нова информација за ново поскапување им го нарушува мирот. Други пак сметаат дека и со 20% поскапо огревно дрво ќе преживеат. Дали поскапувањето ќе влијае на домашниот буџет? Како нема да влијае? Но сиромаштија бе, знаеш. Бараме да земе нешто поевтино, па нема. Пиво пие, ми тоа се поскупи. Што да гледам бе, господине? Ја за мене мислам дека не само огревното дрво, него се се поскапи. Што не остана да не поскапи. Меѓутоа ќе тераме, ќе гураме, што ќе праши, како и секогаш. Ќе се мачиме да дотераме до негде работите, иначе вака тешко. Мора се живее понатаму. Минатиот месец, владата се реши за определување највисока трговска маржа на 10% како посебен услов во трговијата за огревно дрво од ДАП, бука и пелети за огрев. Истовремено, се забрани и извоз на овие производи.